Во тек е третото пријавување на ученици во Штипските средни училишта. Најмалку слободни места се останати во медицинското училиште. Само 4 во струката забен техничар, а речи си полна и средното општинско училиште Колена Ехтенин, каде слободни места има во повеќе профили со исклучок на информатичката струка. Повеќе слободни места има во гимназијата и во Димитар Мирашчев. Пријавувањето е отворено до полнок, а потребната документација во училиштата се доставува утре. Конечната ранглиста со резултатите од запишувањето ќе се објави на 23 август. Уште има место за упис на ученици кои што не се запишале во првиот уписен рок, меѓутоа не во сите училишта. Во некои училишта веќе е исполнета бројката, така да би можеле да кажеме дека во Јане Сандански има само 4 слободни места и тоа во струката забен техничар, додека другите останати профили се пополнети. Во средното електротехничко училиште има место во повеќе струки, освен во информатичката струка, односно 2 класа по информатика, каде што се пополнети сите места, и во угостители имаме само уште 2 места кои што може да се пополнат со заинтересирани ученици. Додека во гимназијата и во средното текстилно училиште има места за ученици кои што се заинтересирани да се запишат. Меѓутоа и годинава училиштата бараат формирање паралелки со помал број ученици. Вкупно 96 паралелки во 5 основни, 4 средни училишта ќе бидат со помал број ученици. Од вкупниот број 82 се во основните училишта, а 14 во средните. Од средните најмногу бара гимназијата вкупно 7 паралелки, а најмалку медицината само една. Од основните училишта најмногу паралелки со помал број ученици се бара во основното општинско училиште Гоце Делчев, вкупно 28, а најмалку само 5 во основното општинско училиште Тошо Арсов. Доставува барање за добивање согласност за формирање на една комбинирана паралелка со помал број ученици од прво до пето одделение во подрачното училиште во село Шишаварлија на турски наставен јазик и паралелки со помал број на ученици во централната зграда и во подрачното училиште во Наслаба 3 Чешми во учебната 2023-2024 година. И тоа, комбинирана паралелка во подрачното училиште во село Шишаварлија, каде во прво одделение има еден ученик, во второ 2 ученика, во трето 3 ученика, во четврто 2 ученика. Подрачното училиште во Наслаба Македонка, една паралелка во прво одделение со вкупно 5 ученика. Комбинирани паралелки. Подрачното училиште Наслаба Македонка, една паралелка од второ и трето одделение со вкупно 11 ученика. Подрачното училиште село Чардаклија, една комбинирана паралелка од второ, трето и петто одделение со вкупно 5 ученика. Подрачното училиште село Почивало, една комбинирана паралелка од прво, второ, трето и четврто одделение со вкупно 8 ученика, каде што наставата се изведува на турски наставен јазик. Инаку по првото и второто пријавување во средните училишта се запишаа нешто повеќе од 450 ученика. Најмногу од нив, околу 180, беа запишани во средното општинско училиште Колен Ехтенин, а најмалку 20-тина во средното текстилно училиште.